Обколени сме од комунални, но и криминални проблеми, се жалат жителите на улицата Пиринска во Штип до градскиот пазар. Тука кај нас е дубло, да те стра денје да одеша, па не те ноке. Маат со камења, кршат гаражи, има 4-5 куки нон-стопне, маат ноке и оне дуват, и не можеме да бидеме ние без улично осветление. На сето ова, граѓаните се задоволни што барем сега имаат улично осветлување, кој во темницата ги прави побезбедни, а криминалците ги става во ризик. Во моментот, тука е очигледно присуството на секоков вид ѓубре. Имаше некои несовесни граѓани од Пиринска, 50 жители, фрла нонстоп, па некој го запали за нова година, па пожарната доваѓа и ние го собраме на куп. И мислееме дека ќе го соберат вработените на Исар. Тоа не е земја, тоа е се од ѓубрето што го фрла несовесните граѓани. Каде е тоа точно? Точно тука под пазаро, амбла пекарата, шо е под неа, скаличките за накај пазаро што се качува. И мислееме дека вработените ќе го соберат и тоа има како половин трактор, меѓу тоа него онедеа, него собраа и уште стоа. И до тоа почнаа плюс да фрлат други ѓубриња. Кесињата како што го носе, вреќа, почнаа да фрлат и друго ѓубре. Ние не можеме да ги очистиме ѓубрето на таквото. Комшијата гледам го сам една копа тамока. А викам, кажи неки с тие гранчињата там, бранк, гремево, оно ще има неки сечат, тука собират наркомани, тука такое е чудесија там. Што за ова велат од Исар? Денес во Штип е пазарен ден и пристап на нашата механизација е невозможна. Ги молиме за сегнатите граѓани да се воздржат до утре, кога сметот и ѓубрето ќе бидат отстранети. Ветија денеска од Исар. Граѓанските реакции на комуналните безбедносни проблеми мора да бидат постојани, со оглед на сите околности. Важно е колку брза и ефикасна ќе биде реакцијата на одговорните. Дали ИСАР ќе биде ефикасен утре, ние сигурно ќе провериме и пак ќе бидеме тука. За ова што го гледате позади мене, да повеќе го нема.